Обука на тема пријавување и оданочување на приходи остварени од издавање под закуп и подзакуп на движен и недвижен имот, како дел од едукативните средби со граѓаните кои подолго време ги организира Управата за јавни приходи, се одржа и во даночниот шалтер во Крушево. Целта на обуката, која предизвика голем интерес кај крушевчани, е зголемување на свеста и едуцираноста на даночните обврзници. Оваа обука се однесува на оние граѓани кои што издаваат простор под закуп, издаваат земјиште, стамбени деловен простор, викендици, простор за одмор и рекреација, автомобили, превозни средства, опрема и друг вид на имот. Имено овие приходи кои што ги остваруваат граѓаните од издавање под закуп, потребно е да ги пријават во Управата за јавни приходи, односно тие подлежат на оданочување со персонален данок на доход по даночна стапка од 10%. Инаку, обуката во Крушево беше една од вкупно 46 едукативни работни средби со граѓаните, кои се реализираат и во останатите 36 општини низ Република Македонија, преку кои се стекнуваат знаења и практични примери за